Работнички го промовираше Филип Тоторовски како најново засилување за пролетни дел од првата македонска фудбалска лига. 19-годишникот доаѓа од редовите на Прилепска Победа и потпиша 2-годишен договор со романтичарите. Тоторовски, кој потекна од школата на Победа, еден на најталентираните млади играчи за врска во Македонија, изминатата полусезона се наметна во дресот на Прилепскиот првлигаш. Имаше понуди од странство, но сепак тој се одлучи да остане во домашниот шампионат. Оваа сезона Тодоровски имаше 14 настапи во првата македонска фудбалска лига, на кој запиша една асистенција. Работнички пролетни дел го отвора токму против Победа во Прилеп.